Пет клубови од Првата и два од Втората македонска фудбалска лига се под истрага за местење на натпревари, пренесува А1 ОН. Полицијата влезе во Фудбалската федерација, каде се проверуваа документацијата и се прибираат информации за клубови, натпревари и официјални лица со сомневање за местење на натпревари. Од Фудбалската федерација на Македонија се огласија и истакнаа дека целосно соработуваат со органите. Министерството за внатрешни работи побара информации од Фудбалската федерација на Македонија, кои првенствено се однесуваат за акти кои го регулираат натпреварувањето, записници од официјални натпревари во рамки на натпреварувања во организација на ФФМ. Потоа распоред од календарот на натпреварување во домашните првенства и слично. Информираа од Фудбалската федерација на Македонија. Постапката е иницирана по добиени информации и препораки од Спорт Радар, тело на Интерпол и УЕФА, чиј цел е борбата против наместени натпревари.